Податоците со кои што располагаме моментално посочуваат дека жените се огромно мнозинство од неактивното население, работат во помалку платените индустрии и заработуваат помалку од мажите. Ова најмногу се должи на силно вкоренетите патриархални родови улоги во нашето општество и генерално во убедувањата со кои стереотипно женскиот труд е препишан на биолошки карактеристики и на тој начин обезвреднет. Според глобалниот индекс на родови јазови од 2022 година, објавен од Светскиот економски форум, Македонија се наоѓа на 69-то место со скор од 0,716, што означува генерално мало подобрување во сите субдомени освен еден, а тоа е економска партиципација и можности, каде што државата бележи негативен тренд, односно пад од 97-то на 106-то место и има најнизок перформанс, особено во областа на законодавци, високи функционери и менаџери, каде оценката на земјата е најниска и се рангира на 114 од вкупно 146 места. Во стереотипната поделба на родовите улоги, која е присутна во домот и во општеството, се отсликува и на пазарот на трудот, така што, како што спомнавме и претходно, работите кои претежно се извршуваат од страна на жените се помеѓу најмалку регулираните и најниско платените. Жените се примарно вработени на позиции на пониско ниво и сочинуваат најголем дел од работничките во прекарните индустрии, како што се текстилната, кожарската индустријата на облека. Во текстилната индустрија главната работна сила во светски рамки и кај нас се уште ја сочинуваат жените, а тоа се должи пак на патриархалните сваќања за машки и женски професии. Работата со текстил и производството на облека традиционално се поврзани со работата на жената во домот и со патриархалните сваќања за нејзината примарна улога како домаќинка. Ако ги земеме предвид податоците кои моментално ни се достапни, можеме да заклучиме до некаде со предпазливост дека со текот на годините разликата е генерално стабилна. Има некои минимални поместувања во насока на намалување на родовиот јаз во платите, но истите се толку мали што е тешко да се каже дека се значајни. Како и да е, таа предпазливост што ја спомнав е поради тоа што кога се толкуваат бројките мораме да имаме на ум два многу важни фактори. Првиот фактор е дека немаме јавно достапни податоци од еден унифициран официјален извор. Државниот завод за статистика има родово разделени податоци за просечни нето примања до 2018 година. Кога станува збор за понови податоци, освен тоа што заводот досега нема објавено јавно нови родово разделени податоци за просечни нето примања, важно е да се спомни и дека постојат неусогласености во поновите сетови на податоци кои ги добиваме од други извори. Сега, за жал во овој момент не можеме да кажеме на што се должат тие неусогласености. Дали се резултат на информациите добиени од пописот во 2021 година или се резултат на други социјални феномени или политики. Што не води кон вториот фактор, а тоа е последиците предизвикани од пандемијата со COVID-19. За време на пандемијата бевме сведоци на големи поместувања на пазарот на трудот и според проценките на Меѓународната организација на трудот, најзагрозени дејности од кризата предизвикана од COVID-19 се токму оние сектори во кои жените се позастапени и во државата и на глобално ниво. Од тука очигледно е дека жените во државата се диспропорционално економски позасегнати од мажите. Тие го носат и поголемиот финансиски товар преку губење на работата или намалување на платите, но и товарот на неплатениот труд, бидејќи се примарно тие се грижат за домот, за семејството. За време на пандемијата примарно жените беа оние родители кои остануваа со децата дома кога беа затворени училиштата и градинките, но и жените беа главните пружатели на грижа за лицата заболени од COVID-19. Принципот на еднаква плата за еднаква работа е еден од најстарите принципи на Европската унија, па така во 2006 година Европскиот парламент и Советот на Европската унија усвоија директива за имплементација на принципот на еднакви можности и еднаков третман на мажите и жените во областите на вработување и професиите.
Оваа директива содржи одредби за примена на принципот на еднаков третман во однос на пристапот до вработувањето, работните услови, плаќањето и професионалните шеми за социјална сигурност. Сепак, генералните проценки и заклучоци на Европската унија посочиле дека правото на еднаква плата не се применува или не се спроведува правилно во пракса и дека постои огромен недостиг на транспарентност на платите во многу земји членки. Па поради тоа во јуни 2019 година Европскиот парламент побара комисијата да развие конкретни чекори за подобрување на транспарентноста на платите, пошто беше објавена нова предлог директива која што се надоврзува на директивата од 2016 година. И оваа предлог директива важи и во државниот и во приватниот сектор и има за цел да опфати што е можно повеќе работници и работнички, вклучувајќи ги и оние кои се на скратено работно време, со договори на определено време, преку посредништво на агенции и слично. Па така, оваа предлог директива воведува нови подетални правила за обезбедување усогласеност со принципот на еднаква плата за еднаква работа или за работа со еднаква вредност помеѓу мажите и жените, и се заснова на три цели: воспоставување транспарентност на платите, олеснување на примената на клучните концепти кои се однесуваат на принципот на еднаква плата за еднаква работа и еднаква плата за работа со еднаква вредност, односно појаснување на овие концепти и зајакнување на механизмите за спроведување на директивата.